Огромен ранохристијански комплекс и остатоци од ранохристијанска базилика открија работниците при градењето на трасата на идниот експресен пат Штип-Кочани кај селото Жиѓанци. Стручниот тим на Штипскиот музеј веднаш се најде на местото каде се откриени вредните артефакти. Со првичните резултати, односно првичниот увид што го видовме, се потврдува дека се работи за еден ранохристијански објект и за еден комплекс малку поголем. Така да, можеби археолошките истражувања ќе дадат многу повеќе резултати, бидејќи оваа локација е многу блиску до Крупиште, каде што знаеме и од досегашните истражувања дека има неколку објекти ранохристијански, па и од седмиот, осмиот век, односно времето на Кирил и Методи. За среќа, само мал дел од откриениот, несомнено важен дел од македонското историско минато, се наоѓа на самата траса. На експресниот пат Штип-Кочани интензивно се работи на пробивање на трасата. Очекувањата се дека археолошкиот локалитет кој што е пронајден овде, односно претпоставките за една голема базилика, не би требало да ги закочат работите на пробивањето на трасата, а екипите сепак ќе се префрлат на десната страна сѐ додека траат истражувањата на левиот дел од трасата. Археолозите се децидни, можно е да дојде до мало поместување на трасата. Ние ќе гледаме тој дел да се истражи и да остане како еден белег покрај овој експресен пат за Кочани, а ако дојде до потреба и се јави онаа ситуација, мислам дека можеби ќе треба за некое метро и да се помести малку трасата. Во меѓувреме, машините на кинескиот Синохидро, изведувач на градежните работи на трасата за идниот експресен пат, кај селото Соколарци, открија остатоци од некропола, што датира од третиот до шестиот век од нашата ера.